Zdravo, u ovom videu ću objasniti kako se konstruira prav ugao od 90 stepeni. Na dva načina ću napraviti to. Prvijot način je ako napravite simetrala na polniot ugao, odnosno ravniot ugao 180 stepeni. Znači 180 ako podelite sa 2, idejata je ta, ću dobijete 90 stepeni. Znači, crtame jedan ramen ugao, znači su teme u točkata A, od ova strana вие B точката и ова вие едниот крак. Меѓутоа, тука треба да поминува права, односно да имате 180 степени. И сега на оваа права треба да направите симетрала. Значи, взимате произволен отвор на шестерот и правите лак тука и овдек. Значи, правите две пресечни точки, едната е Х, другата овдека е И. Значи, и потоа со произволен отвор на шестер, а можете и со истиот, значи, да одите, ама пожелно и поголем да биде отворот на шестерот. Значи, правите со лјакова боја, значи, нови два кружни лака. Еднаш со центарот во Х, а вториот пат со центар во И. И тие два кружни лака ви се сечат. И означувате таа пресечна точка на тие два кружни лака со Р, и потоа повлекувате полуправа АР. Значи, штом ќе повлечете таа полуправа АР, правиот агол ви е BAR и тој алфа означен овдека е 90 степени. Значи, тоа е првиот начин како се врши конструкција на прав агол од 90 степени. Значи, а сега ќе ви покажеме и втор начин. Вториот начин на конструкција на прав агол од 90 степени, ако соберете агол од 60 степени плюс агол од 30 степени. Предноста на ово е што не менувате отвор на шестерот цело време, значи имате исти отвор на шестер. Значи, еве го темето А, па потоа теме Б, конструирате, значи, една права овдека, и понатамо, значи, со произволен отвор на шестерот и цело време исти отвор ќе ви биде тој, правите еден кружен лак, потоа со центар во точката Е, правите уште еден кружен лак, и ја добивате оваа тука пресечна точка, таа точка значувате со Х, потоа уште еднаш ка нанесувате, значи уште еден лак со центар во Х. Значи овој агол до тука ви е 60 степени. Сега уште еден отвор, тоа е овој овдека, ќе имате 120 степени. Сега овој овдека ви е 60 степени, кој ќе поделите на пола, ќе даве 30 степени. И овие 60 ќе имате 90 степени. Значи еве ја точката К. И сега, значи, ова овдека, К, аголот К, А, Х, што е 60 степени, правите симетрала на него и го поделувате на два дела. Значи, повторно со истиот отвор на шестерот, еднашка во, со центар во точката Х, значи, правите еден лак, а другар, а потоа, овдека прикажан првиот лак со центар во К, а потоа, уште еден лак со центар во Х. И добивате два кружни лака кои што ви се сечат во пресечната точка П, и потоа конструирате полуправа АП и на тој начин го добивате аголот БАП, кој е 90 степени, значи, односно прав агол. Толку, значи, ги покажавме двата начина. Едниот начин беше, значи, со симетрала на 180 степени, а вториот начин е со аголот 60, па плюс уште 60, па тој вториот од 60 го делите на пола и добивате вкупно 90 степени. Многу битно е да се знае, значи, да се конструира агол од 90 степени, затоа што ќе имате често во геометријата да конструирате нормала или да конструирате или да правите правоаголен триаголник или квадрат и така натаму. Благодарам за вниманието.